Дека кочанското бурење е во криза, зборуваат резултатите остварени на последното државно првенство, кое изминатиот викенд се одржа во Радовиш. Од тројцата избраници од Спартак, само Иван Јанев ги оправда очекувањата со освојување на третото место и бронзен медал во категоријата до 60 килограми. Другите двајца борачи, Григор Анев и Бојан Симеонов, кои се бореа во категоријата до 66 килограми, се поразени уште на стартот и останаа без пласман. Инако во конкуренција на 8 клубови, екипен првак е домакинот Бучин пред Скопската Лирија и Штипскиот Балканец. Уште еден кочанчанец беше дел од државното првенство. На Диме Нешев му беше доверена улогата на делегат на првенството.